Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2, а во него премиерот Никола Груевски оствари средба со генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. Градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски го најави проектот за замена на уличните светелки со автентични фенери во стариот дел на Охрид. Акција за чистење на отпадот на целата територија на Република Македонија под мотото Македонија без отпад. Свеста на граѓаните на високо ниво. Во Струга се одржува средба на граѓански еколошки организации кои работат на полето на животната средина и одржливиот развој. Со новиот закон за занаетчиска дејност предвидени се бенефити за занаетчи, но и казни доколку не се почитуваат неговите одредби. 20 години од атентатот над првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров. Преку советување на родителите до избегнување на посериозни ситуации од проблематичното однесување на децата. Обичаите, верувањата како историјата на секое село во општина Деврца, главна инспирација во монографиите на Димитар Смилевски. Во дневникот во обичаено избор на вести од светот и спортот. Гледајте не! Премиерот Никола Груевски оствари средба со генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. Староградскиот Охридски фенер како замена на уличните светилки во стариот дел од градот. Унгарија утре ја затвора границата со Хрватска поради бегалската криза. Остварена средба на премиерот Никола Груевски со генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. На средбата било разговарано за активностите на Македонија во Обединетите нации, спорот со Грција како и проблемот со мигрантите. Македонија доби позитивна оценка од страна на Бан Ки-мун за придонесот во реализацијата на целите на Обединетите нации. Премиерот Никола Груевски во Њујорк оствари средба со генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун. На средбата се разговараше за активностите на Република Македонија во рамките на Обединетите нации, соработката во остварувањето на поставените цели, процесот на разговори помеѓу Република Македонија и Република Грција за изноѓање на взаемно прифатливо решение околу наметнатиот спор помеѓу двете земји и за предизвиците во врска со мигрантите. Република Македонија во целост ги поддржува поставените цели на Обединетите нации и дава активен придонес во нивната реализација, преку реализација на проекти на домашно ниво и преку поддршка на истите на мултилатерално ниво, истакна Груевски. На средбата, Груевски го информираше генералниот секретар за реформите кои ги спроведува нашата земја за напредување на стандардите во сите обштествени сфери, како и за номинација на Република Македонија за кандидат за следен генерален секретар на Обединетите нации. Позитивна оценка од страна на Бан Ки-мун доби Македонија за придонесот во реализација на целите на Обединетите нации. Замена на 460 улични светилки со автентични фенери, карактеристични за Охрид од минатото. Овој проект го најави градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски. Замената на уличните светилки со карактеристичниот охридски фенер се очекува да биде атракција за гостите кои доаѓаат во Охрид. Во тек е проектот за замена на уличното осветлување со воведување на староградскиот охридски фенер, кој бил едно од обележијата и знаменитостите на стариот дел од град Охрид. Проект кој го најави градоначалникот Никола Бакрачевски на неодамнешната средба со граѓаните од стариот дел на градот. Ние, меѓу другото, со концептната јавно-приватно партнерство, значи внесовме проект за замена на сите, односно на 460 улични места во Варош, односно во стариот дел на градот, со стари охридски фенери. Староградскиот охридски фенер бил дел од обележијата и знаменитостите кои го краселе градот во минатото. На некој начин ќе го вратиме сеќавањето на овој стар охридски фенер и веројатно ќе биде атракција о која што ќе биде пробуди интерес кај туристите и гостите кои што го посетуваат Варош. Овој проект е наша најголема гордост, бидејќи се враќа едно од обележијата и знаменитостите на Охрид, истакна градоначалникот на општина Охрид. Македонија без отпад 2015-та во организација на Министерството за животна средина и просторно планирање и Асоциацијата за чиста животна средина Ајде Македонија денеска спроведува акција за чистење на отпадот на целата територија на Република Македонија.
Во рамките на акцијата во општина Охрид се чистеше потегот на магистралниот пат од сообраќајната клучка на влезот во Охрид до селото Подмолја. Граѓаните на општина Охрид свесни дека фрлањето на отпадот во корпите за отпадоци и чистотата се од голема важност за општина Охрид. Национална акција за чистење Македонија без отпад 2015-та во Организација на Министерството за животна средина и просторно планирање и Асоциацијата за чиста животна средина Ајде Македонија се спроведува на целата територија на Република Македонија. Во рамките на акцијата се чисти околината од отпадот, кој се наоѓа на несоодветни места. Охрид важи за еден од најчистите градови во државава, но сепак ги запрашавме охриѓани дали тие внимаваат каде го фрлаат отпадот. Секако, внимавам ми тоа многу баш. Секој би требало, ево како што јас држам сега во рате, да одам во кантата. Тешко ми е кога станам, тогаш ќе го фрлам. Да, има сега за жвакање, внимавам каде ја фрлам. О, внимавам, како не. Јас внимавам, зашбев 9 години во Америка и таму мавет по джебот. Во рамките на акцијата Општина Охрид и јавното предпријатие Охридски комуналец го чистеа потегот на магистралниот пат од сообраќајната клучка на влезот во Охрид до селото Подмолје. И основните училишта во општината беа вклучени во акцијата со чистење на дворните места на училиштата. Сепак за Охрид како туристички град, чистотата на градот треба да е приоритет. Многу е важно да се внимава каде се фрла ѓубрето. Многу е значајно како треба да се однесуваме и како треба да ни биде околината во која живееме. Па нормално дека е најважна хигиена и на градот и воопшто. Секако во секој момент многу е важно каде го оставаме отпадот. Поважно е за чистотата. Еден да фрлат, 10 души да чистат, не може да постигнат. Морат културата да ја задржим. Многу е преважно, само ние немаме култура, госпожо, никаква. Целта на проектот кој се одржува низ цела Македонија е граѓаните и сите засегнати групи организирано и што помасовно да се вклучат да исчистат својата околина од отпадот што се наоѓа насекаде. Подигање на свеста кај здруженијата кои работат на полето на животната средина и одржливиот развој е целта на 12-тата годишна средба на граѓански еколошки организации, што од денеска до недела ќе се одржува во Струга во рамките на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, а во организација на Македонскиот зелен центар. Проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени што трета година го спроведува Милио Контакт Македонија, според директора на проектот и на здружението Милио Контакт Игор Славковски, насочен е кон изработка на стратегии за климатски промени по уникатна методологија наречена зелена агенда. Да се подигне свеста кај здруженијата на граѓани кои што работат на поле за заштита на животна средина за климатските промени, затоа што тоа е еден феномен кој што ни се случува на сите. Многу ретко го поврзуваме со она што ни се случува во секојдневниот живот, а сите ние на локално ниво може многу да придонесеме кон справување со тие климатски промени, без разлика што се глобална појава. Председател на Македонскиот зелен центар Методија Саздов појасни дека на годинешната средба македонските граѓански организации кои работат на полето на екологијата, природата и одржливиот развој генерално ги планираат активностите за идната година. Стратешки се планира се она што државата и еколошките организации треба да го спроведат во следниот период, но и генерално за имплементацијата на легислативата на Европската Унија. Каде што генерално ги планираат своите игни активности, еден вид на стратешко планирање на еколошките организации за следната година. Та стратешко планирање се мисли на се она што треба и државата, меѓутоа и ние како еколошки организации, да спроведеме во следниот период, дали било тоа до следниот извештај на Европската Унија, меѓутоа и генерално се она што се однесува до спроведување на легислативата во однос на животната средина и незнијата имплементација. Проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени е финансиран од Американската агенција за меѓународен развој УСАИД и трета година се спроведува во нашата земја. Занечиството во Охрид е во постојан пораст. Најголем број од регистрираните занечии ги искористуваат мерките на владата. Со новиот закон за занечиска дејност предвидени се бенефити за занечии, но и казни доколку не се почитуваат неговите одредби.
Со новиот закон за занечи се уредуваат условите за вршење на занечиска дејност и за издавање на занечиска дозвола, водењето на занечиски регистар, организирањето на чирачката работа, како и организирањето и финансирањето на коморскиот систем, вели председателот на занечиската комора во Охрид Саша Богоевски. Доста актуелно ке за прв пат она што јас 2,5 години се борев и успеав да се изборам, тоа е чираците, односно калфите да се вратат во занечиските дуќани. Тоа влегува во новиот закон за вршење на занечиска дејност, што значи дека секој занечиак има право да има калф. Тоа е најголема придобивка со новиот закон. Во законското решение се предвидува глоба во износ од 500 евра за прекршок на вршителот на занечиската дејност, ако ја врши својата дејност надвор од просториите за работа или ако на видно место не го истакне своето работно време и не се придржува на определеното работно време. За овој прекршок се предвидува глоба во износ од 50 до 75 евра и за занечијата. Во 2011 година, кога станав председател, беа 180 членови. Ево са во 2015 година се 256 за нечи. Значи за нечистото во последниве 4 години е во подем. Најпоиќе заинтересирани имат преку проектите на UNDP и владините проекти за вработување. Значи тие се периоди она кога најпоиќе има зачленување на нови за нечи и тоа од сите сфери и профили. Во законот е наведено дека глоба во износ од 1000 евра во динарска противредност ќе му се изрече за прекршок на вршителот на занечиска дејност ако на видно место не истакне ценовник за своите производи, односно услуги, или ако не поседува соодветна документација за набавените стоки и материјали. За овој прекршок предвидена е глоба и за занечијата во износ од 100 до 150 евра. На денешен ден пред 20 години беше извршен атентат над првиот председател на Република Македонија Киро Глигоров. И покрај тоа што беше спроведена голема истрага во која беа претресени голем број возила, легитимирани лица и прегледани повеќе објекти, истрагата не даде резултат. Глигоров беше начело на државата од 1991 до 1999 година, односно два председателски мандати. И по 20 години се уште се непознати нарочителите и извршителите на атентатот кој беше извршен над првиот председател на Македонија Киро Глигоров во 1995 година на денешен ден. Истрагата остана против непознат сторител. Во атентатот Глигоров се здоби со тешки повреди во пределот на главата, но го преживеа истиот и по неколку месеци продолжи да извршува функцијата. Неговиот возач, еден случаен минувач, загина, а повреден беше телохранителот на председателот. Атентатот беше извршен со автомобил бомба на улицата Македонија пред хотелот Бристол во Скопје. Еден ден по враќањето на Глигоров од Белград, каде со тогашниот лидер на Србија Слободан Милошевиќ беше на разговор, но и само на неколку дена пред ратификацијата на привремената спогодба со Грција. Глигоров беше начело на државата од 1991 до 1999 година, односно два председателски мандати. За овој настан тој имаше напишано и книгата Атентат, ден потоа објавена во 2002 година. Почина на 94 годишна возраст на 1 јануари 2012 година. Со цел избегнување на посериозни ситуации од проблематичното однесување на децата во училиштата, веќе неколку години наназад се спроведува советување на родителите. Истакна Миле Гиновски, координатор и советник во Министерството за образование и наука. Офелија Петреска, педагог во основното училиште Григор Прличев, истакна дека за да имаат позитивни резултати, потребно е да се зајакне врската помеѓу децата и семејството и училиштето. Родителите се битен фактор за превенирање на децата во ризик, бидејќи семејството и родителите се првите кои тоа го забележуваат. Родителите се тие кои треба одговорно да го прифатат воспитувањето на децата, но и да не го заборават училиштето каде се добиваат повратни информации, вели Миле Гиновски, координатор и советник во Министерството за образование и наука. Затоа што денеска ни се случува што? Да се децата дома мирни, послушни, во училиште бунтовни, слаби ученици. И затоа ние, заради сето ова, Министерството за образование и наука ја воведе институцијата советување на родители како законска обврска во државата на родителите, а тоа е институција која, ако детето прояви три ниски оценки, едно по друго, 10 изостаноци неоправдани и прояви девијантно однесување во училиштето, се пали црвеното светло.
Поради ова, педагошката служба ги повикува родителите на така наречените проблематични деца за да се превенираат овие ситуации, додава Гиноски. Педагогот во основното училиште Григор Прличев, Офелија Петреска, истакна дека законската обврска за советувањето на родителите се применува и кај ниво училиштето. Овие родители се повикуваат на советување групно или индивидуално, во зависност од потребата, од тоа колку може да ги групираме врз основа на самиот проблем кој се јавил. И што е многу важно, дека од тие родители кои се повикани, најчесто 99% од родителите доаѓаат на советување, а за ефектите не можам да кажам дека се баш многу и многу позитивни. За да има било какви позитивни резултати, пред се треба да се зајакне врската помеѓу родителите и нивните деца, како и семејството и училиштето, додава Петреска. Обичаите, верувањата како историјата на секое село, но и населби во Дебрце и Охридско, се главната инспирација во монографиите на Димитар Смилески. Последното негово дело е посветено на селото Требеништа, а е во фаза на печатење. Смилески има напишано повеќе од 100 радиорепортажи и 10 и повеќе телевизиски емисии за населбите во Дебрце и Охридскиот крај. Негов приоритет се старите селски населби, кои допрва треба да се истражуваат, бидејќи смета дека нашата историја се уште е под земја. Димитар Смилески е македонски публицист, кој има напишано повеќе книги за селата во Охридско, како Велмеј, Ботун, Долно Лакочерей, Љубаништа, Скребатно и други. Тој во 1981 година, со својот дипломски труд на тема миграционите процеси на Дебрца, започна да истражува во Охридскиот крај. Како ја прошетал цела Дебрца, ги посетил сите села и разговарал со најстарите за потеклото, обичаите, верувањата, како и историјата на секое село и на селбите во Дебрца и Охридско. Значи, комплетно имам прибрано податоци за скоро за сите села во Дебрца, тука нема дилема, значи, меѓутоа и за Охридскиот крај. Секако ме интересирало секогаш тоа и како новинар кога работев, уште повеќе, значи, навлегов во таа проблематика, бидејќи имав можност да ги посетам сите села правејќи репортажи. Има изработено некаде повеќе од 100 радиорепортажи и 10 и повеќе телевизиски емисии за населбите во Дебрце и Охридскиот крај. Ме интересираат овие стари селски населби, така што имам доста податоци за нив и ги следам, ја следам нивната литература, формирање. Вели Смилески. Интересно е, да речеме, една главеница која што се наоѓа кај Издеглавје, се уште не е утврдено местото на таа населба, каде што работел Свети Климент Охридски. Потоа имаме градот Дебрец, кој се наоѓал некаде, според моите предпоставки, на ридот кај Песочани, Кула. Потоа имаме разни градишта, Горнополско градиште во Велмеј, Брежанското градиште и села кои што се напуштени, Јаорец, Раштани, Избичани и така натаму. Има доста села низ подрачјето на Дебрце и Охридско кои допрва треба да се истражуваат. Ние доста изостануваме од тој однос околу истражувањето на археолошкото и сметам дека нашата историја се уште лежи под земја, додаде Смилески. Времето денеска беше сончево со мала до умерена облачност и со слаб југоисточен ветер. Утринската температура се движеше во интервал од 3 до 12, а дневната од 19 до 26 степени. Во дневникот на О2 следува метео. We'll be right back.
Почитувани, на регионалната телевизија УДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас, имајте пријатно попладне со програмата на регионалната телевизија УДВА.